Сточарите од регионот се со страв во коски од нови проблеми со синиот јазик. Лани болеста им ги преполови стадата, им ја зеде егзистенцијата и ги одведе во очај. Тека има и овци абортуси, има, абортират. Има овца, јагне со овцата умре, јагнето остане од тие овци што се биле болни. Има, тешкотија има. И овците не се како што треба. На толку колку храна давам јас, јас не можам да ги оправам још. Тешко има. И не знам што ќе биде и понатаму. Поради ова, заштитата на своите стада од лошата болест тие бараат уште од сега. Абе, треба да се вакцинира, да не умрет. Вакцинирај ми од сите, и од паразити, од се живо, овците, за бруцелоза, за вамо нам и за ова, и треба и да има и за овај синиот јазик. Што за ова мислат ветеринарите? Да ви кажам, ако нешто може да направи најдобар ефект, тоа е само вакцината. А вакцината веќе подолго време се користи во Европската Унија, така да ефектите веќе се гледат од неа во земјите во кои таа е веќе употребена. Дали да се спречи или да се лечи? Што мислат од државата? Овој вид на вирус, како што јас сум запознат, може да мутира и може да се појавува во 27 видови, што значи дека однапред не може да се знае за кој вид на вирусот син јазик станува збор. Па од тој аспект разгледувавме можност за регионална превентивна заштита која што треба да се применува и во нашите соседни земји, да бидат исчистени одгледувалиштата, да бидат третирани животните и нормално да го намалиме ризикот од евентуално ново настанување на оваа болест. Доколку државата не им излезе во пресрет, сточарите веројатно сами ќе си го решаваат потенцијалниот проблем. Но прашање е колкумина од нив за тоа имаат можност. Имено на нив државата сѐ уште не им ги исплатила ветените пари од ланските штети, кога во регионот синиот јазик уби околу десетина илјади овци. Ако се повтори лани, догодина стадата ќе останат на третина.